Estadyon. Makedonski medya servis. Realni medijumi za realne luge. mms.mk. Стадион. С господин Крацки бевте кај Вилма Рускаска, јавната обвинителка за организиран криминал. Во секој случај тоа не е пријатно искуство. Како поминавте? Јас кај обвинителката и во јавното обвинителство ја осторив својата граѓанска должност и дадов информации за сите оние настани за кои што реално и бев прашана и имав своји сознанија. Имаше после тоа изјава, јас разбирам дека треба да бидете малку ограничени. Можете ли некои детали повеќе да кажете кои што ете дозволено ви е или мислите дека ви е дозволено да ги кажете во консултација со адвокатот? Согласно законските обврски немам право да изнесувам информации кои се суштински дел од истрагата, но јас ќе се потрудам воопштено да ја доловам сликата, барем за делот за кој јас реално бев таму присутен. Значи, овој случај, наречен рекет, реално нанесе голема штета врз нашето општество, врз недолжни личности, но се надевам дека на крај сите ние, граѓаните, правдата, вистината, ќе излеземе како победници над криминалот и корупцијата во нашата држава, особено победници над лажните вести и инсинуациите. Значи, јас ги охрабрувам правосудните органи до крај да ги расчистат сите околности во овој случај. Затоа што медиумската камарила нанесе многу штета врз недолжни личности, вклучувајќи ме и мене. Но како и да е, времето ќе го потврди тоа. Прво сакам да истакнам дека СРСМ како владеачка партија дава комплетно придонес во ова истрага. Нешто што не беше замисливо во периодот 2006-2016 година, кога владееше претходниот режим. Токму ова е разликата меѓу заробената држава и демократското општество, кое што практично сега е на прак на НАТО и Европската унија, и во кое многу доследно се почитува поделбата на трите власти, на законската, на извршената и на судската. Ова ми е исклучително битно да биде истакнато, дека настаните за кои што јас давам посебни информации во јавното обвинителство немаат ама буквално никаква врска, ниту суштинска, ниту терминолошка, со рекет како општо прифатен поим. Туку се разгледуваат само затоа што еден од обвинетите се споменува и во неколку од истите. Јас се надевам дека помогнав таму со истрагата, процесот барем во овој дел да заврши правично и доследно, а и придонесов конечно да завршат приземните спекулации и манипулациите кои ги прават опозицијските куини за наводната вмешаност на представници на СРСМ, што реално наштети и на истрагата, но штети врз недолжни личности. Така со сликите со Бојан Јовановски. Рековте една слика, после тоа излегува милион коментари, излезе слика во која што вие сте со Јовановски, па дури имате и гитара, свирите, пеете, значи тоа е израз на блиско пријателство, не може со секој да пеете ако не го знаете, ако не сте блиски. Да, видите, Столе, јас жалам што токму сликите се најбитната тема, но кога политиката меша прсти, односно кога ВМРО да помине сторителите на кривични дела, кои по секоја цена се обидуваат да се спасат од предметите во СЈО, сакат да создадат лажна представа, нема да штедат средства, па макар и фотошопирале слики. Јас никогаш не сум го криел пријателството со било кој мој пријател или познаник. Тоа е евидентно. Ниту тоа ме прави малку сличен како било кого, или пак него како мене. Или, појасно кажано, ниту слика со Мицковски нема да ве направи ко собственик на неговите хидроцентрали, ниту слика со Боки со учесник во неговите активности какви да се. Значи, дружбата со било кого не е воопшто предмет на дискусија во контекст на истрагата. И не значи ама баш ништо. Имаше едно провокативно прашање кое најверојатно намерно симпутираше за да ја активира спин камарилата на ВМРО да помане, токму во контекстот во кој што ме прашувате. Тоест, прашањето колку слики ви имате со Бојан Јовановски. Јас пак ќе кажам, со мене и со сега обвинетиот Бојан, и тоа на негово инсистирање, пак истакнувам, има една единствена слика. Не дека јас избегнував да се фотографирам со него или со било кој го друг, но не сакам фотографија со мене да му представува проблем кај опонентот на било кого или на било кое друго место. Затоа што политиката, знаете, знае да биде и штетна, па макар и преку фотографија. И тој е мој принцип. Каде е таа слика направена?
видете, јас сум музички образован и 25 години свирам неколку музички инструменти. И се надевам што леде тоа не е игрев. Искрено не се сеќавам што настан беше и поводот и присуството на Бојан, но тоа што тој бил таму присутен, не го менува фактот дека таму биле присутни и многу други честити луѓе, луѓе домакини и луѓе кои што значат нешто во, во обштеството. Јовановски во интервју на телевизијата Еден категорично вели да Кирацки ми е пријател и ке ми биде пријател. Јас никогаш не сум го крил пријателството, повторно велам, со било кој пријател. Дека посебна близина сум имал со било кого, вклучително и Бојан или било кој, условно кажано од меѓународниот сојуз или не знам, овие лица кои што на некој начин се споменуваат, тоа не можам да го, да го потврдам. Со оние кои што па реално се вмешани во, во аферата Рекет, особено Катица Јанева, не знам, Камчев, Кичец, нив реално ниту ги знам, ниту ги познавам. И нека истакнав, ниту имам потреба реално да ги знам и познавам. Со Силјан Мицески се знаете, така? Извинете, со? Со Силјан Мицески. Апсолутно, Силјан Мицески е мој сограѓанин, Силјан Мицески беше градоначалник на Обштина Битола, Силјан Мицески е собственик, условно кажано, или еден од собствениците на Еврофарм, клубот кој што за многу скоро ќе се спои со раковетен клуб Пелистер и обштественик кој што придумал многу во, и во Битола генерално и во нашата држава. Не, дали знаете дека исплатил пари за идејата за старички домови? Видете, активностите меѓу инвеститорот, Силјан Мицески како инвеститор и меѓународниот сојуз и мене реално не би беа познати во периоду кога се случуваат овие неколку активности. Значи ги дознав подосно како информациите беа расположливи. И реално сметам дека тоа е еден должничко доверителски однос кој тие две страни треба да си го решат. Значи дали ќе продолжат со иницијативата за градба или ќе одат на суд, тоа е нивно право. Иначе баш ако ме прашувате во обител за тој проект, значи јас со меѓународниот сојуз реално немам ама апсолутно никаква врска допедна точка. Ниту сум член, ниту сум бил член, ниту сум обавувал некаква функција во Дали сте биле со Јовановски кај градоначалничката Наташа? Ќе ви кажам столесо, ова ми е исто битно, бидејќи го поставивте, расчистувам многу спекулации. Јас реално и поради моите обврски сум немал ни секунда да посветам на било што кој е во мојот дел тук. Значи, единствено што ме спојува е тоа што во мојот град, од каде што сум избран, мој познаник имаше за цел да изгради дом за стари лица преку одреден проект од меѓународниот сојуз. Значи, ништо повеќе, ништо помалку. Дали бил реален, нереален и така натаму, не навлегувам тоа, нормално, треба тие две страни да си го расчистат. И колку што имам информации, ако аферата Рекет не се случеше, значи ова афера зборувам Камчев, Боки, Катица, Кичец и така натаму, и индиректно него повлечеше со себе и овој проект, јас мислам дека домот, тоа е мој личен став односно размислување, домот за стари лица ќе се изградеше. Значи, било само прашање на време кој ќе се обезбери потребната документација. Значи, тоа се информациите кои што јас реално сега ги дознавам. Па вклучително и од зад вчерашната изјава која што требаше да ја давам во обвинителството. Многу е чудно и симптоматично зошто и со која цел овој случај, значи зборувам за старскиот дом, кој според сите мои информации нема никаква врска со случајот Рекет, во јавноста е представен под иста капа. Па обвинителството мораше да поставува и така натаму и така натаму, и јута се реално и ќе се потврди дека реално нема врска, но зошто истиот е ставен под иста капа, тоа времето сигурно ќе го покаже. Стадион. Ова околу градоначалничката. Прво не знам кој од Нафталин изваде дека токму јас сум го закажал со станокот кај градоначалничката во Битола, но тоа не е точно. А искрено и не е битно кој го закажал. Јас бев присутен по барање на присутни личности таму, кои што немаат врска со меѓународниот сојуз, најверојатно како човек во кого имаат доверба, а реално и сам како пратеник сакав да се уверам дали тоа што се планира да се прави во мојот град е во ред или не. Такви средби, значи средби од тој тип, се реализират секој ден во сите општини и во сите надлежни институции. Значи да знаете, тоа е најлегитимна форма каде што се разменуваат информации и идеи кои во рамки на законот го движат општеството напред, општините, локалната самоуправа, градовите и така натаму. Младиот портпарол на ВМРО да помене, сега не се сеќавам како се вика, мислам дека Арцовски се презива, да добие тужба за клевета за вчерашната негова пресконференција
каде што бескруполозно ме клевети. Но околу состанокот да се навратам, истиот во општината беше официјален, транспарентен, траеше помалку од еден час. Се разговараше околу можностите за изградба на домот за стари лица, значи најлегална, најлегитимна средба каде инвеститор се интересира за можностите за градба. Добро, ке инвеститор мислите на Пелистер, сигурно, на градежната предпријатија. Да, да, да. Представници на градежната компанија која што имала за цел да изгради одреден објект кој што треба да го, да го крсти, условно кажано, дом за старечки лица. Тука е и Бојан Јовановски, како представник на Меѓународниот сојуз. Да, значи представници од Меѓународниот сојуз со представници од компанијата заедно се интересира за можностите за градба. За волја на вистината, јас морам да го истакнам и ова, печатокот кој го добив од состанокот е дека луѓето од сојузот се интересираат и сакат проектот да успее. Она што реално и јас и Наташа Петровски истакнавме дека се што е во рамките на закон и е добро за градот и граѓаните, вреди за дискусија. Но и пак ќе кажам, овие настани немаат никаква врска, ниту суштинска, ниту терминолошка со поимот реќе. Рускоска во интервју кај нас кажа, одговорајќи му на Чумовски, па го знаевме сите кој е Бојан, беше должен на секаде, доаѓаше во обвинителството многу често и јас сум погрешила што, знаејќи го тоа, сум отишла на отварање на телевизијата, сум отишла на интервјуа, сум се можеби дружила со него. Каква магија има Јовановски толку лесно да ви се приближи, да ви придобие вашата наклоност, да ви стане пријател? Сигурно пред да станете пратеник, не сте го знаеле лично Бојан Јовановски. Како успеа да ја влезе под кожа, еве, не само на вас, туку на многу други од власт? Не сметам, барем за мене лично, дека Бојан Јовановски ми влегол, условно кажано, под кожа, ми стана многу близок. Солика, во што знаеш, јас бев генерален секретар на СРСМ и пратеник истовремено. Сум човек со фамилија, со семејство, со разноразни обврски кои што, ама буквално, не ми дозволуваат да посветам дополнително внимание на старите другари, дополнително и семејството, а не пак на било кој друг. Не знам кој и зошто ја створи таа слик и тој впечаток. Во тој дел, меѓутоа, јас на ова гледам како едно, условно кажано, се зборувам, површно пријателство, каде што јас реално сум немал ни време под лавински да увидам кој реално каков е. И повторно велам, пресумцијата на невиност се уште екзистира и јас не сакам да навлегувам кој што направил и до крај. Јас знам дека реално луѓето кои што отишле на отворањето на телевизијата или не знам каде, ни направиле нешто лошо. Значи, луѓето тргаат ни својата призма, ни својата парадигма. Кога некој отвора телевизија, условно кажано, велувам, значи, предпоставуваат дека тоа е нешто добро. Значи, телевизија е седма сила, медиум е нешто кое што е потребно во демократскиот свет. И добро е да се учествува и односно да се присуствува на отварање на медиум во нашата држава, која што долго време имаше проблем со демократијата и се бореше против режим. Мислам дека е одредена грешка на сите оние кои што на некој начин, како да се изразам, не посветиле доволно време да ги увидат некои состојби кои што се случувале туку околу нив, а тие реално не знаеле. Јута, овој случај нанесе штета врз државата, може би реално ги откри незините институционални слабости. Но во една млада демократија, ако ние сега веќе на некој начин стануваме и полнолетни во демократијата, вакви периоди, вакви случаи ќе се случуваат секогаш. Кај нас новиот феномен на лаги и манипулации на лажни вести е новиот проблем кој што доаѓа, меѓутоа ќе се расчистува. Пак велам преку институциите на системот, преку органите, но реално сум убеден и гледам дека кон тоа се движи, нашата држава преку институциите на системот, низ правосудните органи, ќе го преброди овој случај и реално ќе стане имуна на вакви појави. Кај Јовановски сте биле дома и ВМРО бара притвор за вас. И дали со Кацијалева се знаете? Дали сте се сретнале вака? Не, апсолутно не, апсолутно не. Јас реално ниту во живо имам видено Катица. Ниту Камчев, ниту Кичеец. ВМРО ДПМН е навикнато недолжни луѓе да одат во притвор. Или да барат притвор за недолжни луѓе секој ден, од завајле до вечер. Меѓутоа, јас сакам да ги освестам и да ги подсетам дека режимот одамна не екзистира, дека режимот на 27 април 2017 година беше комплетно поразен, дека сега екзистира една сосема нова демократска власт,
кој што ја почитува презумпцијата на невиновност и кој што се бори правдата и вистината до крај да бидат испочитувани и да излезат на виденина.